Еден месец граѓанската иницијатива за заедничка Македонија протестира во државата. Во Делчево синоќа 17-ти ден граѓаните протестираа низ улиците во Делчево. Мирниот протест за зачувување на унитарноста на Македонија вообичаено започна од градскиот парк, каде црвено-жолтите бои се развиорија и продолжија низ главните градски улици. Како и во цела Македонија, и во Делчево подржувачите на Движењето за заедничка Македонија протестираат против платформата на политичките партии на албанците, со која според нив се предвидува воведување двојазичност на територијата на целата држава. Уставни и други законски измени кои го загрозуваат унитарниот карактер на државата и представуваат вовед во федерализација на земјата. Нашиот македонски парламент е врв на нашата самобитност и независност. Институција која што треба да биде институција на граѓаните, а не на некои поединци кои што се дојдени таму да си ги лечат своите лични хирови, односно меѓусебни фрустрации, и тоа се пред очите на македонскиот народ, пред очите на сите нас. Не сум поборник на завојувани страни, дури кога тие завојувани страни најавуваат, да кажеме, закани вербални кои што лесно можат да прераснат во физички пресметки. Тоа некако заборават, јас од овде би сакал да им го порачам, меѓутоа верувам дека и сите вие тоа би сакале да им го порачате. Доста беа поделби, доста беа меѓусебни препукувања. Ние сме дојдени овде за заедничка Македонија. Нашата Македонија е единствена Македонија која што постои на земјината топка, која што ја создале нашите предци со крв, мака, пот и работа. Не ни е дозволено тоа право ние да се понашаме игнорантски спрема нашите институции, односно институциите на Република Македонија. Затоа сакам уште еднаш да порачам сите заедно да седнеме на една заедничка маса и политичари, и македонци, и албанци, и турци, и роми, и срби, и бугари, и сите останати. Значи да седнеме, да се договориме во духот на македонските вредности, во духот на човештвото. Веќе повеќе од две недели протестираат и граѓаните во Македонска Каменица, Пехчево и Берово, и оттаму порачуваат Македонија да ја зачува својата унитарност.